После купе и кабриолет изведбите, Порше ја подготви и третата верзија на 911, која според заколнатите ентузијасти на моделот е онаа вистинската. Поврзувајќи се со легендарното име од кое го влече наследството, новиот 911 Тарга го донесува најдоброто од двата света, јасно асоцирајќи на легендата од 60-тите години од минатиот век. На сите нам ни е познато дека тоа значи целосно доживување во возењето без компромиси, потпомогнато со склопување на подвижниот дел од цврстиот покрив, за што се потребни 19 секунди. Како нагласуваат од Порше, тој како и кај изворниот Тарга се состои од карактеристичен широк обрач, подвижен дел над предните седишта и заоблено задно стакло. Токму ова на 911 Тарга му го дава препознатливиот изглед без оглед за која генерација зборуваме. Ако сепак се концентрираме на најновата, нејзините купувачи ќе имаат на располагање две изведби втемелени на 3-литарскиот турбо боксер мотор. Онаа со ознака 911 Тарга 4 располага со 385 коњски сили и со опционалниот Спорт Хроно пакет забрзува од место за 4,2 секунди до 100 километри на час, точно за десетинка побрзо отколку досега. Верзијата Тарга 4S со своите 450 коњи го постигнува истото за 3,6 секунди, што е за дури четири десетинки подобро. Разлики кај максималната брзина скоро и да нема, но тоа и не е битно. Позначајно е што и двете верзии сериски се опремени со осум-степен менувач со две спојки, интелигентен Porsche Traction Management и погон на сите тркала. Кој сака ќе може да добие и мануелна трансмисија, како и посилни сопирачки дискови од композитни материјали. Од покорисните додатоци треба да се спомене и InnoDrive системот, кој вклучува адаптибилен темпомат и механизам за подигнување на предниот дел кога се поминува преку лежечки полицајци. Посилниот модел ќе може да се добие и со електронска блокада на задниот диференцијал и со посебен режим за возење во услови на дожд, кога возилото автоматски се прилагодува на влажната подлога. Ако се биде како треба, новите модели на 911 ќе стигнат на пазарот во август годинава, но цената ќе се движи од 130.000 евра па нагоре.